Поздрав сите дечки, јас сум Љупчо Хаде и како што гледате, ова е новото клипче на мојот канал. И како што можете денеска да видите, мислам, не знам дали забележавте или не, ова е пост коментари, значи не е регуларно клипче каде што играме и зборуваме во истиот момент, значи ова е пост коментари, во позадина најверојатно ќе има или SAMP или Counter Strike Global Offensive, но мислам дека најверојатно ќе биде SAMP, каде што ќе рпаме во приватна организација или ќе се возиме или ќе покажуваме нешто, не знам. Значи, пост коментари ова клипче, затоа што сакам да ви кажам неколку работи, односно шест работи во ова клипче и да разјасниме некои работи. Под еден, пред се сакам да се заблагодарам за 1900 суба, фала ви дечки, стигнавме до 1900 и нешто суба моментално имаме, цепаме до 2000 суба и после иде giveaway еден јак. Значи, тоа е што сакам да се заблагодарам за 1900 суба, на 2000 сабови ќе иде giveaway на New City, ако се договорам со администрацијата добро, ако не, ќе иде само специјал за 2000, а тоа е ваши предизвици, значи ќе има само специјал, ако не ќе има giveaway доколку дадат овнерите на New City нешто. Потоа нема да има клипови до 9 јуни, тоа сакам да ви го кажам затоа што ќе нема клипови до 9 јуни и сега како што може да приметите веќе четири-пет дена немаше клипчиња. Нема да има клипови до 9 јуни, дури не заврши школата, затоа што последна недела сега малце повеќе има за учење, односно последните две недели повише се замарам со школата, така да ќе нема клипчиња до крај на школската година, односно до 9 јуни, затоа што мислам дека 10 јуни е сабота или не знам како беше. Значи, до 9 јуни нема да има клипчиња, а потоа продолжуваме регуларно со клипчиња на секои два дена, на секој еден ден, на секои два дена, зависи до мене. Трето што сакам да ви го кажам е ранг на Counter Strike Global Offensive, значи бев Master Guardian Kec, па паднав на Gold 04 и сега сум Gold 04 и треба да играм уште две-три за да се вратам Master Guardian, но исто така немам време ни за играње, затоа што малце сум у гужва со учење. РП-ње во приватна организација после 9 јуни, значи сега не можам никако да идам in-game. Кажав више причина, школа, школа и школа, значи не можам да идам in-game. После 9 јуни ќе продолжиме, односно ќе започнеме со РП-ње. Исто така може тука да дојде Никола, затоа што требаше заедно да снимаме, но му се случи некои проблеми real life, па не можеме да снимаме како што бевме договорени. Исто така ќе има и case opening во Counter Strike Global Offensive, но тоа не се знае уште, би требало околу 30 евра да ставиме валет и да отвараме кути со него. И последната ствар за ова клипче е тоа што сакам да ви кажам, дека наскоро, односно после 9 јуни, све после 9 ќе се случува, затоа што тоа ќе бидеме на летен распуст. Ќе има влогови, затоа што имам направено некои распореди во секој ден што ќе ми се случува, како ќе правам, што ќе правам и слично. Тоа ќе се запознаете во следното клипче, односно не знам дали ќе биде следно, не знам, во наредните клипчења каде што ќе биде првиот влог на мојот канал, значи првото влогче, тоа ќе биде како седам на столица и ви кажувам што ќе се дешава во влоговите и вие ќе коментирате дали ќе да продолжам да снимам со влогови или не. Значи, немам некоја добра камера за влогови, со телефон ќе снимам, но мислам дека е доволно добра, Full HD снима, добар звук вади и би требало да биде све како што треба. И дечки, тоа беше се за што сакав да ви кажам за ова клипче. Доколку се свиѓаше ова клипче, оставете лайк, share and subscribe и се гледаме на наредното клипче. Поздрав! Konnichiwa.